Почитувани граѓани, почитувана јавност. И во време на здравствена и економска криза, Христијан Мицкоски знае само за лажни вести и деструктивност. Последната лага на ВМРО-ДПМНЕ и Мицкоски е дека поради кризата од коронавирусот, 100.000 лица останале без работа. Оваа лага е официјално демантирана од институциите. Агенцијата за вработување вчера соопшти дека од 13 март, денот кога започнаа превентивните мерки, па до 30 април, невработени останале 8160 лица. Од нив повеќе од половина, односно 4279 лица, останале без работен ангажман поради истек на договор на определено време. Тоа е огромна разлика од лагите на Мицкоски. Мицкоски да каже математички прецизно колкава е таа разлика. Мицкоски нека пресмета и нека каже колку илјадници работни места тежи неговата лага. Колку е разликата од 100.000 до 8160? Не му е прв пат на Мицкоски да шири лажни вести и невистини. Исто така Мицкоски лажеше дека имало само 100 теста за коронавирусот, а оттогаш се направени илјадници тестирања. Почитувани, ако Мицкоски се дрзнува да лаже и манипулира со бројки, кои се лесно проверливи, може да претпоставиме за што се излажал и за што сѐ е подготвен да излаже. И покрај тоа што нивните лаги секогаш се официјално демантирани, Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ не се откажуваат од пласирање лажни вести. Тоа е нивниот единствен начин на делување. За таквото нивно неодговорно, несовесно и несериозно однесување, оценката ќе стигне од граѓаните. Нивните лаги и деструкции повторно ќе бидат поразени. Ви благодарам.